Иако поранешните сопственици на Алпина, семејството Бофензипен, се занимава со висококвалитетни вина, ним бензинот им тече во вените. Затоа и не е изненадување што на бреговите на езерото Комо под нивното име се појави интересен автомобил. За неговото креирање е заслужна италијанската куќа Загато, за механиката кој друг ако не БМВ. Како основа послужи кабриолетот од серијата 4, но од неговите линии не остана ништо. Скоро сите панели на каросеријата се нови, но дел од компонентите, како што се светлата, се зачувани. Исто и внатрешноста, која остана стандардна. Чепнаа малку во механиката, засилувајќи го 3-литарскиот турбомотор на 611 коњски сили, со кој постигнува преку 300 километри на час и до 100 забрзува за 3,3 секунди. Планирано е да се произведува во сегашните погони на Алпина, кои после превземањето на брендот од страна на БМВ остануваат во семејната сопственост. Цената и количините ќе бидат објавени пред крајот на годинава.